Заканите со војна и немири се несериозно и абсурдно заплашување во кое граѓаните не веруваат. Според познавачите, изјавата на Заев дека повторна победа на опозицијата во недела ќе ја врати 2001 година е подценување на гласачите, кое нема да му донесе корист на СДСМ. Аналитичарот Агим Јонус Залфа вели дека атмосферата не може да се спореди со она од пред 20 години, па изјавата на лидерот на СДСМ според него е приказна за мали деца. Навистина несериозна изјава. Како прво, за да се врати 2001 година, амбиентот тогаш и сега за врзано за изборите е абсурд. Фактот дека некој подсетува дека може да се врати 2001 година е приказан за малечки деца. Гласачкото тело во Македонија не може повеќе да се подцени со самиот податок дека се случува една нова ситуација, а тоа е има огромен број на неопределени, што значи дека не се согласуваат. Може би не со ВМРО, меѓутоа сигурно не и со СДСМ. Универзитетскиот професор Владимир Божиновски за Алфа вели дека овие зборови на Заев само ја покажуваат безизлезноста во која се наоѓа во моментов, потенцира дека самата коалиција на ВМРО-ДПМН со Алијанса за албанците и Алтернатива покажува дека нови немири во Македонија не може да има. Искрено, ја не гледам како ова би му користило и на Заев и на СДСМ. Особено во ситуација каде што имаме генерална поврзаност, односно коалицирање помеѓу етничките албански партии и од власта и од опозицијата со двете најголеми нели партии ВМРО и СДСМ. Едноставно со ова се покажува можеби безизлезноста на ситуацијата во која што е СДСМ после првиот круг, по поразот од првиот круг, но претпоставувам и безизлезноста на Заев, кој што доколку го изгуби Скопје, што станува се поизвестно со оглед на резултатите од првиот круг, најверојатно нели како што и самиот рече, ќе треба да се даде оставка. Наместо закани со можни немири, Божиновски вели дека Заев причината за поразот треба да ја бара во големиот број погрешни политики минативе години. Освен што виси фотелјата на Заев и можеби мнозинството на СДСМ, ја не гледам некоја состојба во државата која што воопшто би потсетува на 2001 година. Е сега друго е проблемот со лошото справување со ковид пандемијата, друго е проблемот со економската криза, друг е проблемот и со енергетската криза. Тоа е едноставно лошо раководење со државата, кое што ќе предизвика сериозни последици на сите граѓани. Овие зборови не се единствени кои може да бидат сватени како закана од страна на Заев. Тој во кампањата по првиот изборен круг порача дека победа на СДСМ ќе значи дека сите ќе имаат среќа, додека пак пораз дека среќа ќе немало за никого.